На 5. ноември истекува рокот за поднесување барања за директни плаќања за произведено и предадено овчо, козјо и кравјо млеко во период од мај до септември 2016 година. Висината на поддршката изнесува 3,5 денари по литар. Од подрачјето на општините Битола, Новаци и Могила. Министерството очекува млеко од оваа трета фаза да пријават околу 1100 земјоделци. Од таму исто така информираат дека со цел да им излезат во пресрет на земјоделците. Подрачната единица на Министерството за земјоделство ќе работи од 8 до 20 часот. Во ова фаза, сега до 5 ноември треба се завршат барањата од сточарите во Пелагонија, особено од овие трите општини, Битола, Новаци и Могила. Очекуваме некаде да достават барања околу 1100 барања. Значи ние како подрачна единица, еве заради дејствија што се одвиваат многу во на теренот, значи сега знаете прибирање на индустријските култури, припрема за сејдба на пченицата, на јачмено, на маслени репи, прибирање на сите реколти од градинански култури, од фуражни култури, така да многу работа имаат земјоделците и заради тоа ние направивме да работиме до 20 часо навечер. Значи фактички од сабајле од 8 часо почнуваме до 20 часо навечер подрачната единица ќе работи, така да за месец дена мислам дека ќе прибериме сите овие документи. Од подрачната единица на Министерството за земјоделство апелираат земјоделците да го запазат рокот до 5 ноември, затоа што пријавувањето е електронско и нема можност за пролонгирање на пријавувањето. За барањето треба да се носат од оригинал откупна белешка, а додека за правните лица треба да носат фактура и од централниот регистер документ кој треба да се однесе тука кајде за да може да се евидентираат тие фактури и тие откупни белешки кои имаат предадено во капацитетите овде каде што се млекарите во општина Битола. Барањата за субвенции за млеко и несилки се поднесуваат лично или по пошта. Образецот за поднесување на барањата како и потребната документација може да се подигнат во подрачната единица на Министерството за земјоделство или да се преземе од веб страницата ipartpa.gov.mk во полето директни плаќања 2016 образци.